конечно да ви зборнам. Сите спие, затоа морам да ќутам. Сум целосно средена, многу ми се допаѓа се, буквално. Шминката, базата, предобра. Косата исто предобра. Ја прскав со лак, ама изгледа ми падни пак. Аутфитот, yes, I love it. Малце искрено блузава ми стои како кроп топ. Сакав денес да ви го ловам цел ден, ама на крајот немам батерија. Та така ќе ви снимам само нешто кратко. Ево уште едно куцле. На. И види го, бе. Иди. Чекаме да дојде професорка. Сега сме на мало одмор, мене ми се јади многу. Јас ќе покажам колку пишавме. Ево колку пишуваме, само две страни. Се малце, чекајте, дај, како да не ги снимам овие. Така снимам малце сендвиче. Не се гледа, не се гледа. Ако се гледа, каква ме молчи. Трака, само многу ми се јади. Еве, хинот. Ми се испусти косата, кармино ми стои. That's nice. Даме после на големиот одмор. Па сме на голем одмор, сега ова си е овој. Да не се гледа, пробам некој, случајно. Сега еме диња и грозје. Еве, нема да ви покажам. Ево, да. Ово диња, јас грозје неќам многу. Ево. Уште еден одмор. После како идеме? Уште 4 часа. Уште 4 часа. Два блок. Стручен. 52-та. После биологија и физичко. Готово. Завршивме со школата, сега ќе заминиме уште малце. Јас имам 3% батерија. Сега сме во Вајкики, да видиме што гапи, мене многу ми се бега. Така да, сега мајка ми се да ми каже дали можеме да си одиме порано со... Само што си дојдов, сега веднаш идам да се пресечам, затоа што многу ми е жишко во фармеркиве. И еве сум јас со нешминката, сега ќе направам краток скинкер и потоа малце ќе одморам. Татко ми треба да си дојде во секој момент, да донесе за јадење и ќе јадеме. Повторно малце ќе одморам и потоа ќе видам нешто да научам, нешто да препишам за на училиште. И така. Нешто да видам за на училиште, додека можам, затоа што утре немам часови, имам пракса. Цел ден, од 11:15 до 5. Друг проблем што имаме, немаме со што да појдеме на училиште. Немаме превоз. Имаме метро, што е во 10:40 овде поминува, 10:30 actually. Ама проблемот е што не ни е сигурен, не ни е сигурно метрото, затоа што многу често нема место. Неколку пати до сега си имаме така, многу пати до сега така имаме, немаме, односно, појдено на училиште, поради таа причина, затоа што ни заминало метрото или пак немало место. Исто така се надевам дека ви се допадна тој дел од училиштето. Се обидов да снимам, јас сакав многу повеќе да снимам од тоа. Ама работата е тоа што немав батерија и сѐ уште немам, имам моментално 3%. После ова видео ќе гледате видеото што ви го снимив за кој метод го користам за учење, за како учам јас. Имаше такво прашање и тоа ме инспирира да го снимам тоа видео. Веќе го снимив вчера, мислам дека, да, вчера беше, вчера учев. Да, така да ова ќе го видите прво, па после тоа, затоа што веќе снимав Q&A и мислам дека такво видео каде што седам и зборувам, кое што не е интересно, мислам дека не би било баш интересно да го ставам тоа, па две видеа со ред, кои што не се интересни, а не се влогови, така да прво ова, потоа тоа видео каде што учам, така да сега си зедов вода, требаше да си турам во нешто со цевка, малце повеќе вода, затоа што треба да пијам, главата ме боли некако не пијам. Така да се гледаме сега после, откако ќе дојде татко ми, и да видите што ќе носи за јадење, да видите што ќе јадиме. Вие што ме гледате, што ги знаете Анџела и Наџа. Се надам дека ќе има некој, дека нема да се зборам сама. Пре хепи бев кога видов дека Анџела се породила. Пре, пре, пре хепи. Почнав да плачам буквално од радост, затоа што јас ги гледам не можеби многу долго, ама ги гледам онака многу често и многу, толку многу ги засакав, толку ми се многу интересни, Наџа посебно ми е инспирација. Сега Анџела не може нешто многу, многу добро да снима како што снимаше, бидејќи сега ќе има бебе и веќе, и дека беше трудна. И сега дека ќе има бебе, да, така да, Наџа ми беше конкретно инспирација за ова што јас го почнав, да, така да сакав да ви кажам дека тоа, само така ми дојде да ви го кажам. Сакав да ви кажам друго нешто, дека конечно ми е комплетирано се за реалната пракса. Сите документи, ми фалеше уште едно мало ливче. И тоа е средено и сум прехепи за тоа што цело време го мислам тоа, дали ќе го направиме, дали ќе го однесам, што ако не го направиме, што ако нема да може да се направи. Исто така сакам да ми пишете во коментари каде ви е подобро да гледате Тему Холл, дали тука на YouTube или на TikTok, затоа што имам пакет кој што треба да ми стигне, кој што, ете, добив попуст и, односно, пак да купам бесплатни производи, добив таков купон, или како да се вика. И си купив преубави работи, си купив ring light, си купив, овие се бесплатни што ви кажувам, ring lightот и едно како за шминките редење, едно како голема фиока со повеќе за редење. Едва чекам сите работи ми стигнат. Јадењето е готово, ме вика мајка, така да одиме сега да јадиме. И еве сум, си се истуширав, искрено многу ме опушти туширањето. И сега многу ми се спие. Сега часот е 9:50. Јас сум целосно спремна, скинкерот е готов, уште прее. Ставив пижами, целосно сум спремна, сега е часот 10:22. Сега се гледаме утре сабајле. И еве сум, ќе одиме со брат ми на другарка ми. Се нашминкав малку. Ја сега ги чекам да ми пиши кога ќе идат. И се гледаме тогаш. Дојдовме по тетратка, бевме во Вајкики, заборавив да ви снимам. Сега ќе купиме на брзина тетратка, ќе касниме и летаме. Стигли смо на школа, сега на пракса, нема да дојде клучот. Јеј. Многу е жешко. Отворивме џам малце, не надвор. Че дневникот си го земам, леле, шо имам дневник, и по пракса да видите што ба купив. После ќе направам холл на TikTok. Ево го. Многу убав. Само обичен, коцки. Чекај да ви покажам како изгледа, кога смеам да го направам. Еве, ние ќе седиме, се надам дека нема никој да не преместим. Сега имаме 20 минути одмор. Но ние останавме тука. Не знаме кај дојме, оти врни нам и се, и оттана нема каде седнеме. Сега јас ќе јадам малце. Си зедовме, да не скинем ти твоето. Дечко било може. Ајде, ќе ти го покажам. Вау, fancy schmancy. слушаме после. By the way, кога пишувавме, не снимав дел. Нема се слуша што зборува професорот, ниту некој друг, ниту се гледа некој ученик, ниту професорот. Ова е пракса, мислам дека нема врска ако снимам, па така да. Нема да снимам повеќе, тоа беше само да видите како изгледа. Да го видите овој поглед. Готово. We did it. Сега одиме во Кам да си купиме кафе. Да ми се пие. Само што си дојдов. Ете сме. Кога си дојдовме веднаш, бевме со другарка ми ме почека тука, со Габриела, и појдовме долу кај неа да си го земам најлонот со алиштата, затоа што го ставивме кај неа, тогаш брат му беше Битола со нас, па го ставивме кај нив кола, за да не го носим на училиште, затоа што баш е голем, како што можете да видите. Сите овие работи ќе ви ги покажам прво тука, па потоа ќе ги снимам на TikTok како хол. А така дајде да ви направам еден хол. Си купив тетратки и алишта повторно. Ајде веднаш да покажам што си купив. Прво го имаме ова блузиче. Блузиче, ова е нешто, не знам што, како да го опишам. Еве си гледате сами. Гледате како горе има така, ми е многу кјут за училиште и како џамперче може да се отвори, пример да носиш нешто друго одоздола, што е многу кјут. Купив ваква блуза, сакав да си земам многу, многу, многу долго. Да, така да еве сега конечно. И е ваква како широчка малце, што е супер исто така. Многу кјут. И последното што имаме сега иста, откако ја купив, таа ја си купив претходно, ама сега си купив таква. Ваква. Знам дека изгледа голема, ама ова, верувале или не, е XS. Ова е XS. И помало од ова нема, а и така се носи. Една другарка ми и стоеше супер. Видете што си купив? Мојот омилен парфем, што е многу поскапен. И прво имаме оваа прекјут тетратка. Пиши "Never forget your dreams". Еве ја. Првата. Never, never wrong. Ова е, леле, со тесни. Не ја видов дека со тесни широки. What? Баш ми се допадна, затоа што на брзина купувавме, ќе закаснавме на пракса и пак закаснавме, ама не беа влезени, да така да нема га, не чекаа нас. Имаме ова со Том и Џери. Прекјут, можеби е машка, ама мене не ме интересираше тоа, затоа што јас многу сакам Том и Џери, ама не цртан ми беше. Пиши. Ова прекјут, и таа е со линии. Уште една така, уште покјут. И многу, ете колку е кјут. Многу кјут. И мојот дневник по пракса. Stop wishing, start doing. Јас сам му ги покажував и на мајка ми и во видеото на TikTok да ги покажав како ми стојат, така да можете таму да ги видите сите како ми стојат. Здраво на сите, сум дури следниот ден. Денес само што си дојдовме од Битола, сватко ми бевме на лекар. Така да тоа е тоа од ова видео, тие се тие два дена од мојата недела, два дена со мене. Да, така да едниот ден видовте часови, другиот пракса. Да, така да, тоа беше тоа, се надам дека ви се допадна. Се надам дека ви се допадна овој влог и дека ви се допадна ваквите видеа. Ако сакате повеќе, пишете во коментари, а ние се гледаме во наредното видео. Чао!